Дистрикт, цивил престудио интервју на Зоран Иванов со Љупчо Зиков. Љупчо Зиков, новинар, уредник, главен уредник, еден од пионерите на македонскиот медиумски бизнис, основач на веќе култниот неделник Капитал, колумнист, полемичар, фајтер, дури и политичар или само политичар во обид, но тоа тој ќе ни го објасни во Дистрикт, левичар по убедување, десничар по практикување или, но и за ова подолу во емисијата, доколку сака се разбира да појасни на овие интимно политички теми. Љупчо Зиков, добро дојдете во Дистрикт на Цивил прес студио. Добро те најдов, Зоки, и благодарам на поканата. Пробавте во политиката, па исчекоривте наназад. Не е Љупчо Зиков за политика или? Знаеш што, Зоки? Мислам дека во Македонија време е луѓето кои работат во оваа интелектуална сфера, медиуми, политика, професура, јавна сцена, јавен дискурс, поново како го викаме, да посериозно да се изјаснуваат за политички прашања, заради тоа што ние секојдневно се соочуваме со проблеми во општеството по разни основи, дали се тоа политички, етнички, економски, сега периодов економски, социјални и така натаму. Чинам дека и власта и опозицијата немаат до крај капацитети да ги артикулираат тие прашања на соодветен начин. Затоа сметам и сум сметал во деценијата на назад дека политички треба да се активираме. Не во смисла на тоа да тоа биде само партиски ангажман, значи политиката јас не ја гледам како гол партиски ангажман, туку политика и како нешто што во јавниот дискурс постои како став во тоа прашање. Јас отидов и чекор подалеку, како што заклучуваш, влегов во политиката на директен начин, бев председател на партија. Многу од нашите идеи во тоа време, нашите идеи беа либерални, нешто лево од центар, ама либерални. Многу од тие во подоснежниот период, ние имавме партија во 2013 и 2014 година, таа партија и ден денеска постои и е коалиционен партнер на владеачката коалиција. Многу од тие наши идеи беа инкорпорирани и во програмите на ВМРО ДПМНЕ во тој период пред да паднат од власт, па во подоснежниот период дури и во програмите на Социјалдемократскиот сојуз. И јас сум само задоволен поради тоа и радосен сум тој. Купиле од вас или коинциденција? Не, и едно и друго, веројатно. Знаете што, во европската политичка сцена, партиите кои ќе се позиционираат на политичкиот простор, тие меѓу себе се знаат мерките, програмите, од прилике како одат, заради тоа што многу општества и многу економии, многу држави се соочуваат со слични проблеми. Например, кога ги земете балканските проблеми, се знаат мерките, сетот на мерки. Значи и времето и контекстот. Да, контекстот во кој тие се прават. Не можам да кажам дека сме седнале ние во таа партија, Алијанса за позитивна Македонија се викаше партијата, дека ние сме седнале па сме ги мислеле тие. Се вика се уште, веројатно, рековте дека е жива партијата. Не, сега се вика на друго е името, подолго име. Сакам лично да ве прашам, кога веќе формирате, бевте иницијатор или формиравте партија, бевте председател пред едни избори 2014. Енергијата, да речам сега партиска што ја носеше Зиков кај себе, нели беше подобро да ја изреализира во, не знам, една од големите партии, во ВМРО ДПМН или во СДСМ, например? И од таму да действува како една база веќе е етаблирана. Прашањето ти е вистинско и ден денеска истата дилема ја имам, значи за таа работа. Денеска јас дури и формално сум поблизок до Социјалдемократскиот сојуз и со идеи. Јас во најавата реков дека сами ќе кажете каде повеќе инклинирате идеолошки во таа смисла. Значи, ја не го кријам тој момент, иако греф е да кажете во Македонија. Малку изненадувате затоа што се занимавате со бизнис. Вие сте и бизнисмен покрај тоа што сте новинар, уредник, главен уредник и така натаму. Бизнисот ви е приоритет и во новинарството за да живее еве Капитал вестникот, нели? Да. Никогаш не сум таму, нели повеќе припаѓате некај десницата природно? Па не, заради тоа што нашата десница, македонската десница, не инклинира кон десничарски прашања од аспект на либерален капитализам, еве се ако сакате, значи во тој дел. Погледнете нашата десница која е денеска во моментот во опозиција, таа се трка со Социјалдемократскиот сојуз во социјални мерки.
Значи, таа би требало по некоја дефиниција да го штити крупниот капитал. Сега, ако почне да го штити крупниот капитал, овде има сет на прашања што треба да и се постават на десницата како таква. Значи, од кое време е тој крупен капитал, како е настанат. Македонија е млада држава од аспект на уредувањето што го има. Или може би во форсирање на тези или теми со нагласена национална основа, што не личи на десницата. Да, значи тоа се сетна прашања кај што јас многу добро ја разбирам македонската десница кога не сака да влегува во такви прашања заради тоа што тоа е замка во општество неизградено како што е македонското општество. Нашето општество не е изградено до крај со сите тие перформанси. Например, вие во Македонија не можете да кажете дека постои некоја партија или партиска групација, коалициска некоја групација која се залага чисто за некој либерален капитализам, либерална пазарна економија, либерална демократија, што би рекле американците, или некоја демократија која подлага на повеќе социјалдемократски компоненти, значи во себе. Дури и за самиот социјалдемократски сојуз не можеме да кажеме дека е тоа партија која гаи исклучиво социјалдемократски вредности. Лавираат партиите во... Добро, но спомнавте и времето и контекстот и темите кои се наметнуваат во животот воопшто во сите држави, па вклучително и во Македонија. Тешко може сега да се разграничи како пред 50 години што е левица, што е десница идеолошки, токму од тие причини. Секаде премногу од социјалата десницата поради гласовите и одржување на политичка позиција купи од левицата и обратно. Да. Па видите, кој е најголемиот партнер на ВМРО ДПМН во моментот во Македонија? Тоа е партијата Левица. Прво, ако сакате и Добро, може да ги врземе како опозиција. Да, опозиција со опозиција нормално да се поддржуваат. Меѓутоа, погледнете ги агендата на Левица, погледнете. Таа воопште не е левичарска. Таа е дури агенда која е дури националистичка. Значи, ако ја земете, националистичка агенда, знаеме сите кои партии милуваат да ги инкорпорираат во себе. Да, десница, дури и крајна десница. Тоа дури и крајна десница можете да го гледате. Како феномен. Она што е важно е дека квалитетот на прашање со кој треба се соочи македонското општество и држава гледано како влада која води во еден момент во реформите, ние тек ќе го видиме со реформите ако почнеме преговори со Европска унија, тек ќе видиме како се сет на проблеми ќе треба да решаваме во разни сфери на живењето. Тие прашања не можете да ги квалификувате чисто леви и чисто десни. Значи тоа се реформи. Значи, реформите подразбираат мерки, реформски закони, градење на нови институции по тој основ и тие во суштина, гледано низ европски ракурс, пошто ние натаму стремиме и натаму сакаме да дојдеме до тоа, до преговорите, ние тоа ќе го гледаме кроз либерално-демократски вредности. А либералната демократија не подразбира исклучиво левичарски идеи. Тука си тоа лавира некаде лево од центарот према центар. Така, може ли да констатираме дека како се движи и времето натаму, не само кај нас, него и Европа на оваа тема, дека се нивелираат, дека се изедначуваат, дека едноставно левица и десница може да се изгубат како идеолошка категорија. Можно ли е тоа? Да, се согласувам. Значи, ако го гледаме Балканот, државите на Балканот. Да речеме во Европа се знае, во Германија или во Франција, таа е стратифицирани се десница и левица, се знае таму зашто повеќе се залагаат и така натаму. Но идеолошки и таму миксовите, многу се за разлика од минатите времиња, од студентната војна па наваму, нели? Многу трансформации и еволуции доживеа и левицата и десницата. Ја тоа го гледам и се приближија како еден голем центар. Токму поради тоа што се приближија и кај бројот на гласови. Една Германија 8 години беше во коалиција левите и десните најмоćните партии. Токму тоа сакав да го кажам. Значи, бројот на гласови се приближува помеѓу себе и тоа е гола математика. Во еден момент вие правите коалиција за да владеете. Германија цело време владееше како микс. Ангела Меркел беше десничар, меѓутоа човекот што сега е канцелар на Германија и беше подпредседател на влада. Да дојдеме до македонската состојба актуелна. Анкетите исто покажуваат меѓу левица и десница во македонскиот политички блок нема идеолошки разлики кај гласачите. Од тој тип не препознаваат за да можат да се определ. Можна ли е една голема широка коалиција? За овие теми малку и подолу ќе позбориме, но кога сме веќе тука кај идеологијата. Она што јас мислам околу таа широка коалиција која со години веќе се заговара или некој почнува да ја разговара и да ја предлага,
Тука е многу битен албанскиот фактор, според мене, како албански политички партии, заради тоа што сметам дека СДСМ и ВМРО не седнаа се уште на таа тема да разговараат заради предпоставената можеби опасност што ја имаат во своите, како да кажам, ментални согледувања, нели, за тоа што може да се случува, што ако седнати албанскиот корпус на партии да разговараат на истата тема. Тоа ја сум имал и колумни на таа тема, сум пишувал поприлично во тој дел. Мислам дека тоа е можеби една од причините зашто се уште не е седнато. Ова, па нели се граѓанизира по 2001 наваму полека еволуира македонското општество. Гледаме сега почна СДСМ со албанска партија во коалиција предизборна. ВМРО нешто се обидува сега истото да го прави. Па дури и предизбор имаш и за локалните на некој начин. Веројатно ќе има македонско-албанска коалиција и за наредните од двата блока. Тоа се процеси кои се почнати за волја на вистината со оваа влада и со Зоран Заев како председател на Социјалдемократскиот сојуз претходно. Сега ќе видиме како ќе се развива понатака ситуацијата. Ние имаме една специфична ситуација, имаме нов премиер. Ајде сега да кажеме не е ни нов веќе, меѓутоа сепак е нов, значи 50-60-70 дена е на функцијата. Значи ќе видиме натаму тој дел од општеството како ќе се развива. Испадна дека Социјалдемократскиот сојуз некако полесно се снаоѓа да комуницира со албанскиот политички блок. Да. ВМРО се обидува од позиција на опозиција, веројатно е полесно, но има некои теми, некои прашања во кои се доаѓа во конфликт, веројатно и ден денеска. ВМРО ДПМН не може уште долго или не прават ништо за да се ослободат од баластот дека војната што ја имаше Македонија во 2001 година е во нивно време. Значи тоа е производ на нивното согледување на состојбите како треба Македонија да изгледа. СДСМ уште долго време ќе го има тој коалиционен капацитет со албанскиот политички корпус, заради тоа што СДСМ беше коректорот кој доведе на еден начин и до рамковниот договор, значи во тој дел, и потоа ја освои власта и имаше 4 години чист мандат до падот во 2006 година кој беше од други причини. Во тој дел. Така да мислам дека тука работите се прилично јасни на еден подолг период. Меѓутоа, дали СДСМ и ВМРО ќе најдат заеднички именител да седнат во една влада, знаеш, Зоран, тоа би подразбирало автоматски сите во власт, заради тоа што тоа истото ќе се преслика и во албанскиот корпус, во таа анализа, и тогаш практички Македонија во еден момент може да остане и без опозиција. Добро, но една широка коалиција сите во влада. Кој ќе контролира таа влада? Па, тоа сакам да го кажам. Значи, тогаш имате две сценарија. Или влегуваме во некоја специфична ситуација што никаде ја нема, значи во тој дел сите се во влада, и таму треба да имате стварно некој ексклузивен проект, нешто што треба да се направи, па сите да се така. Некој реформски капацитет да се создаде, или тоа е во второ сценарио, тоа е простор за формирање нова политичка опција во Македонија. И тогаш тоа ќе отвори простор за влегување на некоја опозицијска сила. Ова што се случи на локалните избори пред се на сметка би рекол на Социјалдемократскиот сојуз со независни листи по лева провиненција, колку што може луѓето во јавноста, нели, да се декларираат. Е ли тоа некоја назнака дека ќе биде тоа силна конкуренција на крупните политички? Не мислам така, заради тоа што или се издиша и тој балон. Да, моја проценка е дека следните парламентарни избори кога ќе бидат, кога и да бидат, ќе на еден начин ќе го соберат повторно тој дел назад. Ја мислам дека локалните избори во тој дел што оние условно речено луѓето кои излегоа од СДС и правеа своји политички сили на теренот, било да се тоа групи или не знам како да ги дефинирам, тие беа повеќе поединци кои беа незадоволни, кои акумулираа гласачко тело некакво, значи или симпатизираи на левица, но се окуражија и направија своји листи. Тоа покажува од страна на десницата немаше такви листи. Да, ја и тогаш кажував во некои емисии па и колумни дека не може квалитативно поместување да настане на политичката сцена по тој основ, се додека не се смени изборниот закон во Македонија. Ако земе примерот во регионот, Хрватска, например, градоначалникот на Загреб, Украина, да не зборам за Зеленскиот, ќе дојдеме на тие теми од пред 7-8 години. Ова што случи во Бугарија сега, со партијата прво на Слави Трифунов, изби на второ место или на прво? На прво беше, да. Па после на Петков, изби на прво место, па стана премиер. Ни левица, ни десница, значи ни ГЕРБ,
ни класичната десница, ниту пак поранешните комунисти на Јас Корнелија. другите изборни модели на Бугарија и Значи, на можно ли е такво цунами во Македонија се случи една трета сила граѓанска, не знам каква да Можно е, се можно. граѓанизира ли воопшто македонското општество? Тоа ми е клучот. Можно е да се случи ако дојде до промена на изборниот модел. Во Хрватска изборниот модел е таков да има и отворени листи. Тоа во поголема мера ја релаксира состојбата за време на избори за групирање на политички сили, посебно на проект на овие избори излегуваме така градоначалникот на Загреб така победи на изборите. Таму Од нигде никаде што од се нигде вели. никаде. Сега, веројатно таков сличен, сега не сум експерт за изборни модели, не знам во Бугарија каков изборниот модел, меѓутоа од нигде никаде дојде и Петков. Значи во последните месеци, тој за 3-4 месеци ја освои власта практички во Бугарија. Со тоа што во Бугарија имаше еден друг политички момент кој ја проблематизираше целата состојба, а тоа е што они не можеа да направат влада подолг период. Ако добро ве разбирам, значи македонското политичко ткиво сепак ќе се поларизирано генерално, така лево и десно, пак условно да речем. Ако смеам па ја да кажам, ние многу Зборот ми не се растура така лесно, Да. за да може од тој квантум на гласови да се формира ние трето движење. многу наликуваме на американскиот изборен модел, на американската политичка реалност. Копани во два брега, да. Да, ние сме вкопани во два брега. Политичките сили се групираат во коалиции во рамките на двете партии И во најголеми албанскиот и во албанскиот и во да. македонскиот блок. Нашата специфика е што имаме и ние и две албански партии, што значи не сме ние до крај едно општество за сите. Ние треба да чекориме по патот да, например, да доживееме, да видиме предизборна коалиција помеѓу македонска и албанска партија. Па доживеавме. Па, да. Но кратко траеше. Кратко траеше тоа. Значи парламентарни избори да има два блока, па тие два блока да излезат на избори, па да пласираат идеи. Врз една програма. И тие идеи да бидат граѓански, да не бидат етнички и во тој дел. Ќе го дочекаме ли тоа? Јас топло се надевам, мислам дека ние одиме по тој пат. Сега прашањето е на време кога ние тоа ќе го видиме. Значи, добро констатирам дека се граѓанизира сепак македонското општество. Ќе се навратам на прескочив едно прашање, сакам да ја прашам Љупчо Зиков, новинар, нели? А и бизнисмен. Има ли ментален конфликт кај Љупчо Зиков? Кога прави медиум, произведува продукти медиумски, од кои очекува профит за да може да живее медиумот, нели, да екзистира. Како е тука со новинарските стандарди? Да. И со бизнес етикета. Зоран, перцепцијата за мене била долго време во минатото била дека сум ја и бизнисмен. Генерално прашањето го поставам. Да, во делот дека сум оснивач на Веќе нема други, се извинувам, собственици на медиуми кои се занимаваат со новинарство, барем од овие поафирмираните како што е Капитал. Тоа е заради тоа што јас себе не се доживувам као бизнисмен. Да, јас сум го формирал весникот. Соработниците мои со кои работам 23 години во магазинот знаат како е формиран и знаат ни што све поминувавме за да го дигнеме весникот. Ние живееме чисто со весникот живееме чисто пазарно, значи тоа се знае приходи на еден медиум од кај доаѓаат. Тоа се рекламите. Сега со текот на годините заради концептот на весникот, заради уредувачката политика, заради вредностите кои ние ги креираме и ги зрачиме како Капитал Медиа Груп, во тој дел ние имаме многу искрени партнери на патот на тоа кои препознаваат вредноста на уредувачката политика и на концептот. Значи кај нас нема фейк ньюс, кај нас нема како да ви кажам, рекета и сега елементарните новинарски стандарди. Сите стандарди се запазени, реформски ориентиран весник со либерални вредности, весник кој нашата уредувачка политика е евроатлантски интеграции, реформи, економија, дигање на стандард, предприемаштво, што е многу битно. Значи, јас сметам дека клучен проект за Македонија и во годините и тоа ќе се потврди, кога ќе дојде време за тоа, дека клучниот проект на Македонија е развој на предприемаштвото и на сите предприемачки сетила да се подигнат кај македонските граѓани да почнат да креираат вредност. Нова вредност и треба на Македонија, нови компании требаат на Македонија. И тоа се нашите вредности. Ајде, јас ќе направам сега една дисторзија, се враќаме на најактуелната меѓународна тема, тоа е руската агресија врз Украина.
Како го гледа Зиков епилогот? Ги следите пронтно што се вели овие случувања? Мислам дека ова е неправедна војна. Мислам дека агресијата е непростлива и не е во духот на меѓународното право. Станува збор за класична агресија на сосед на сосед. Значи, како да кажам, тоа е во 21 век, во 20 година, тоа е дури и примитивно. Добро, има ли меѓународно право? Сега спомнавте меѓународно право или може да констатираме ние по ситните, по малите, по слабите, по ненаоружаните дека нема меѓународно право или има само за силните? Па, знам кај удираш со прашањето. Значи, и Македонија може да каже дека нема меѓународно право. Ние чекаме 17 години почеток на преговори со Европска Унија. Меѓутоа, знаете, квалитетот на тоа прашање и на ова прашање што и се случува сега на Украина као тема, се различни работи, неспоредливи се. Таа држава има суверено право да одбере иднина, дали ќе оди со Запад или ќе оди со таа можела во време на Јануковиќ, тие одбираа да бидат со Путин. Така да се случи падна Јануковиќ, па дојде друга власт, па доаѓа друга, па утре може да падне Зеленски, па да дојде проруска власт. Тоа на избори не знаете како ќе се случува. Меѓутоа не е решение вие да ги дигнете авионите. Има демократски алатки за процесите во 21 век наместо со оружје? Апсолутно. Значи, јас сум и пацифист по убедување и не можам да прифатам тој тип на ова. Како ќе заврши таа војна сега веќе е одмината, после 20 и кусур дена, таа е отидена веќе далеку. Многу е разурнато во Украина тоа што можеме да го видиме. Ако не се лажам, 3,5 милиони бегалци веќе има. И Москва заглави веќе. Москва е заглавена внатре, не знаеме тоа како ќе се случи. Што ќе се случи како епилог? Видов вчера веќе дека има некое движење од типот на Путин кажува кои се условите, Зеленски прифаќа разговори. Ми личи малку као веќе двете страни да попуштаат. Нити условите на Путин идат до крај, нити условите на Зеленски одат до крај, така да мислам дека они можеби ќе седнат периодов, значи да го завршат ова чудо. Значи многу е битно меѓународната дипломатија кој недоволно да помага или не знаеме што се случува на јавна сцена? Повторно се виде поделбата во западниот свет, се виде помеѓу интересите на Америка и интересите на Европска Унија. Интересите на Европска Унија се јасни, енергенсите од Русија се многу важни, економски се тие енергенси, кај Америка се стратегиски. За жал, повторно се покажа тоа не е единство кое го видовме и на многу други случаи, како не единство. Па дури и на случајот на Македонија, ако сакате. Ако можам да забележам, сигурно ќе се согласиме со тоа, за почеток на преговори на Македонија со Европска Унија многу позаинтересирана е Америка отколку Европската Унија како таква, и тоа само по себе кажува многу во тој дел. Мислам дека тоа нема така лесно да се испегла, меѓутоа за почеток на целата оваа разврска битно е да престанат воените действија. Страда и светската економија, европската исто, но и нашата. Каде сме ние тука? Со реченица 2. Ќе биде тешко, густо. Ние сме енергетски зависни. 100%. Струја, газ, нафта, по сите основи сме зависни. Кај гасот и кај нафтата е екзактна работава, немаме на оѓалишта, не можеме да нешто да правиме. Кај струјата имаме послаби капацитети од што треба. Значи, ова е прашање до сите влади 30 години на назад што правеле, што не ја подобрувале енергетските капацитети на земјата, што не ги подобрувале. Чебрени галиште символ стана на неостварени готувања. Тоа е веќе толку верглана работа, значи 9-10 тендери се поминати таму. Вест дека Бугарија веќе и Германија исто склучиле договор со Катар. Катар е еден од најголемите светски производители на плин, нели на газ. И Бугарија полека го напушта рускиот газ. Ние сме 100% зависни. Македонија, имате ли информации, бидејќи економијата ви е онака во патос на вашето битисување, екзистирање, има ли шанса Македонија да најде алтернатива сега или тоа? Македонија во моментот е 100% зависна од гасот руски. Меѓутоа нашата среќа во несреќа е тоа што ние имаме... Не трошиме многу. Не трошиме Може многу. да позајмиме од соседите. Да, од Бугарија.
Значи, во моментот, меѓутоа, последните денови Бугарија кажа дека руски газ нема да троши. Тоа направи забуна и во Србија, заради тоа што гасот до Србија мора да стигне по цевката низ Бугарија. И ако Бугарија блокира, тогаш и Србија и Унгарија не добиваат газ. Така да тука сега ќе има дипломатска ситуација за вразлама. Добро, Бугарија може да не купува, да пушти да си тече низ цевките. Тоа е стварна договор, ако се договорат. Значи, за тоа треба сега да има разговори, преговори, Вучич го слуша вчера, значи, тоа така ќе оди. А што се однесува до катарскиот газ, треба да имате гасовод за таа работа. Македонија сега, сметам дека стратешки добар потек направи владата на Заев и владата на Ковачевски, сега го потврди тоа, влегувањето со удел во Александрополис, во тоа нова гасна централа што треба таму да се прави. Тоа е течен газ кој се компримира, кога доаѓа со бродови, се компримира во газ. Меѓутоа, сега ќе се прави конектор со Македонија, со ТЕЦ Неготино. Добро, но тоа е во наредни 10 години. Не, тоа може брзо да се направи. Што значи Значи, нека не убедува дека тоа е спор проект. Тоа може за 1 до 2 години да биде све. Цевки се во прашање. Во тоа, Македонија, тој е стратешка определба. За стратешка определба мора да има пари. Не се штеди, ако треба ќе се позаеми. Значи, да сум ја на местото на која одлучува, ја тоа, и го гледам тоа дека и овие влади, последниве влади го прават тоа. Добро, но прекорумпирани сме. По сите нишани и узанси. Таа корупцијата нас не крепи како држава и како општество. Навикнавме, таа е дел од нашето секојдневие, не можеме без неа, без корупција. Знаеш, Зоран, тоа е ендемска појава во Македонија. Значи, и на Балканот, пошироко. И на Балканот. Ајде ние да си го гледаме се согласувам. Меѓутоа, знаете што, за корупција треба две страни. Една која дава и една која зима. Ние, ако тргнеме сите од себе... Добро, но 100 грама кафе рушвет, што велат, или внимание, не е корупција. Корупциите се во тендерите. Не, ама така трга. Во парите од буџетот, генерално. Да, ние зборуваме за менталитет сега. Значи, тоа така трга од кафето. Ако сакате поголема работа да завршите, повеќе давате. И тоа секој да си биде искрен и тргне од себе дека за да го пробие патот до некаде, тоа го прави. Добро, но зборуваме за автопати, за патишта, не знам за локации, за 7 евра квадрат, не знам за се зборуваме. За капиталните работи. Да, менталитетот отиде толку далеко што корупцијата во Македонија веќе го блокира развојот на настаните. Јас знам развојот на реформите, да речем попрецизно да дефинирам. Јас знам дека многу проекти се застанати во Македонија заради тоа што во меѓувреме се блокирани заради тоа што кој ќе дае повеќе во постапка. Значи во такви работи. Значи трпи граѓанството, економијата, општеството од проекти заради тоа. Чеки, како велите, јас знам овој случај, веројатно немате доказано, ние како медиум, знаеме како медиуми, значи како медиум. Добро, има ли чаре за тоа? Сите власти паѓаат на корупција и сите држави атрофираат поради корупција. Значи, ке издржиме ли? И после Макрон ли ни е виновен, не знам, Брисел ли ни е виновен, Вашингтон ли? Знаеш што, уште нешто ќе кажам на тема корупција која е врзано со блокадите на реформските работи. Значи, тие спомна Чебрен Галиште, така? Чебрен Галиште, како проект, најмногу се задржа како проект и најголем дел од тендерите, ако не сите, беа во времето на ВМРО ДПМН, на таа власт, пошто таа власт беше долга власт, 10 години, 11. Значи, јас сум седел со една поранешна германска амбасадорка, која беше тука, сме разговарале, кај што кажуваше, дека имаме проблем, вика, од неприроден карактер. Значи, седнуваме на маса и дискутираме за сосема други работи. И вика, јас не сакам да бидам дел од тоа. И не сакам да дискутирам на такви теми. Знаете, 9-10 тендери за Чебрен и Галиште. Значи, ви имате два проблема тука. Ако не можете за 10 тендери да направите проекти да го реализирате. Тоа е едниот проблем ви е или во корупција сакате да влезете, или не бе бил. Или имате проблем со концептот. Значи, можеби не е успешен проектот за таа работа. Сега, ја не би рекол дека не бил успешен проектот. Проектот на нас ни е супер и е целисходен. Работата е дека на тие тендери се појавувале по 4, 5, 6 и 7 компании и ниту една не добивала. А овде имаме и два субјективни моменти имаме. Едниот е делот кај владата што мислеле во тоа време министрите, премиерот и сите тие работи,
А другиот проблем е што мислеле големите компании кои сакаат да го градат, а тие се по дефиниција странски. Таму имате германска компанија, имаше чешка компанија, имаше француска компанија. Тие се малку почувствителни на тој дизајн балкански наси. Ние доправа со тоа ќе се соочиме. Да направиме една паралела со случувањата во Бугарија. Притворањето на Бојко Борисов и причините зошто е притворен. Проневера на европски фондови, условно речено. Таму има се. Таму едната страна е владата на Бугарија во тоа време, другата страна е тие кои ги праќаат парите, па консултантите што ви ги праќаат, па извршителите на теренот, па кој да ги добие парите. Значи таму има многу работи што кога се отвараат тие работи, корупцијата е создадена од повеќе страни, не е тоа една страна само сака да земе. Во цел ланец секој сака да... Да. Значи обично овие држави кои се нето примачи на средства, на фондови, на такви работи, држави кои имаат помали GDP-а, помали буџети, капацитет. Почнавте и во политика, еве да сте премиер, да ви дадат ден, два, три. Каде прво би засекли и колку длабоко? Администрацијата, институциите, државните предпријатија, каде? Во науката? Еве вака, неколку институции треба да си ги работите посилно. Сметам, дека финансиската полиција треба да биде уште поажурна, таа е добра, уште поажурна и да пласира сомнежи кај јавното обвинителство. Во ланецот клучен е јавното обвинителство. Заради тоа што судот суди тоа што јавното обвинителство му сервира. Да, но на јавното обвинителство некој треба да му даде податоци. Па тоа се тие сите други институции, антикорупцијска комисија, финансиска полиција, МВР, истражители, новинари, допрен глас и така натаму. Значи, па малку ли афери се објавуваат без Зоран во Македонија дневно. Значи, сега се поставува прашањето што работи јавното обвинителство ако не чита и ако не процесуира по тој основ. Сега, друго е пак квалитетот и капацитетот на јавните обвинители внатре. Јас сметам дека за борба со корупција многу е важна независноста на јавно-обвинителската работа, што во последните 4 години јас сметам дека ја гледам, кредибилитетот на луѓето и мејнстримот на водачот таму. Значи тој треба да ги отвара процесите. Партиските шепи како да се предлабоко во тие институции и во сите власти, вклучително и во судството и обвинителството. Партиските шепи, да? Да, шепи. Шепи, не е исклучено. Значи предолго, сега се враќаме на политичката сцена. Значи предолго групациите на СДСМ и на ВМРО се на власт 30 години. Значи во тој дел. Второ, и на Дуев вклучително и. Да, Македонија помина и тешки процеси. Во 90-тите години процесот на приватизација, тој направи па свој ломови. Многу пати сме пишувале за тоа и сме зборувале дека во процесот на приватизација во Македонија, например, некои политички елити, значи групации што од лева, што од десна страна, власт и опозиција во тоа време, како политичари се офајдија од луѓето на терен кои приватизираа, значи од тие директори и бизнис групации. Знаете, тоа се врски трајни. Тие врски до ден денеска го пратат процесот во земјава и дури се кочничари, затоа сум пишувал поприлично и во последно време, тие се кочничари на реформските процеси во Македонија. Добро, Европа е спас интеграциите, контролата европска. Па е на нашиот пат. Сакам да дојдам до ова темата со Бугарија. Има ли некаков оптимизам? Може ли да се каже дека сепак Македонија ќе почетокот е важен на преговорите поради европската бриселската контролата на таа бирократија врз нашите процеси и парите што ги даваат и ден денеска и ќе ги даваат уште повеќе. Јас ќе го спомнам примерот на Бугарија. Кога се отвори прашањето за како работел Бојко Борисов? Кога дојде Ковеши? Таа го испитувала случајот, дојде на денот де имаше притвор. И ако се сеќавате на изјавите на Петков од пред дента кога го притворија Борисов, рече имаме проблем со обвинителството и со судството. Европската правосудство го притвори, бугарското обвинителство го ослободи. Значи во тој дел. Иако притворот не може да биде казна, тоа треба да си иде по некаква процедура. Јас се согласувам јас сум на страната на мислењето дека притворот не може да биде. Така, прашањето беше има ли шанса Бугарија да крене некако рампата, да се најде некој модус или ќе бидеме робови за нашето политичко прашање, да. Оптимист сум, умерен оптимист сум со Петков.
Сите други се отруени од историја и од политика, Да, од но стари Петков е времена. малцинство и во владата и во парламентот во однос на распоредот на политичките сили таму. Значи, Од Слави Трифунов и од Нина Корнелија Нинова, од тие две партии, има таков народ и социјалистите, тешко дека ќе пробие Петков или знаеш што, Зоран? ќе бидат и тие малку нагазени. Работата е колку Европа сака да го реши тоа, колку ќе даде тон на процесот на решавање на проблемот Не е помеѓу доволен Македонија и притисокот Бугарија. на САД. Не е само тоа, заради тоа што последниот пример со Ковеши, со притворот на Борисов, тоа има и таква порака во целата работа. Значи, сега зборуваме за борба со корупција, ние во суштина, меѓутоа, знаете, под контекстот политичките пораки што се праќаат по тој Веројатно основ имате се информации за сите што до сега има. се вртеле околу бугарскиот буџет. Па тоа е тоа. И тука Македонија го има джебот, тука да дојде до некаков тип на ова и само уште ова да кажам, целата дестабилизација што се случи во Европа во последните месец и пол, два со Русија, Украина и со сите тие работи, јас мислам дека сепак на крај ќе даде еден простор поширок да Европа помисли. Но ако добро ве разбирам, па и не е некако Европа расположена во врска со нашиот проблем со Бугарија. Еве и последната посета на бриселските први луѓе, Баросо и компанија, решете го. А знаат дека не можеме сами да го решиме. На кого Македонија се подпре? На Брисел или на Вашингтон повеќе? Македонија цело време е осудена да биде со Вашингтон и со Брисел блиска. Нашето искуство кажува дека ние со Вашингтон сме поблиски во сите, и во реформските процеси, во односот во воениот, армиските односи, Министерството за одбрана и така натаму, НАТО. Ние сме членка полноправна НАТО, таму сме поблиску до Америка. И од 91 наваму. И од 91 реално За тоа да не зборува. Америка имаше искрен став во постоењето на Македонија како држава и така натаму. Ние ако оставивме се на Европска унија, таму ќе беат други некои ситуации, зборуваме за историја, зборуваме за Версајски договор, да не навлегувам сега подлабоко наназад. Меѓутоа, работата е што ако остане вака, не реши македонско-бугарскиот проблем, Македонија и Албанија останат да чекаат датум за преговори. Ние подолго време ќе останеме во она што значи Западен Балкан котелот, каде што има доправа некои работи за решавање кои во еден дел сега ќе си дозволам храброст и ќе кажам дека се огледуваат и во исходот на руско-украинскиот проблем, например делот во Србија, Косово, Србија, Босна и Херцеговина. Ајде блиц прашање, уште неколку се извинува времето, навистина газија убав муабет. Околу пописот ќе има турбуленции, се навестуваат, вака во јавноста веќе почнуваат дилеми, или мислите така ќе помине? Не очекувам да има некои турбуленции со пописот, заради тоа што пописот, мислам дека веќе сите разбраа дека пописот е економска операција, пред се не е политичка. Сега некој ќе рече абе во Македонија тоа е политичка операција, и јас ќе прашам зошто, и одговорот ќе биде дали албанците ќе бидат по 20% или ќе бидат над 20%, над 23 границата. Знаете, некои права кои се по рамковен договор или права кои се уставно загарантирани, после имаше и уставни промени, тоа се веќе трајни права. Значи, не можеме ние тоа да го врзуваме со бројката на тоа колку луѓе живеат во Македонија и од која етничка група. На крајот на денот многу е примитивно денеска ние се пребројуваме по етничка припадност. Така, ова го прашав и во контекст, некои сигнали заговараат некакви македонски источни интеграции наспроти ова со европските интеграции, македонски во тој контекст и пописот. Затоа прашав дали после тоа, после резултатите може да има некои други движења. Тоа се романтичарски погледи, тоа со источните интеграции, заради тоа што прво ние ниту политички можеме да се интегрираме на исток, ниту географски можете. Вие за да се интегрирате со кого прва би се интегрирале Македонија? Турција е во НАТО, Бугарија е во НАТО, Романија е во НАТО, Украина така, значи вие према истокот, а кој е истокот? Русија и Кина. Значи како би се интегрирале ние физички со нив? Значи не можеме. Значи утре имаме милион проблеми по тој основ географски. Прво транспортот е дел од целиот тој бизнис или на на формирање на значи, цените. Затоа е тоа глупост најголема на што сме слушнале во последно време. Политички ние и во уставот сме запишале и при основањето на државата сме кажале дека стратешките определби на Македонија се евроатлантските сојузи. Значи во тој дел, најдете ми вие мене
60-70% од граѓаните кои утре ќе кажат дека сакаат сојуз со Русија или со Кина. Ве враќам на новинарството, се опоравува ли после режимот или вистинскиот режим? Зоран, Или повторно знае да западне во политизација? Македонското новинарство, да, послободно е, откако е режимот паднат. Тоа е очигледно. Мислам дека еден голем дел од проблемите и Зоран Заев што ги имаше претходно во владата му доаѓа од преслободно новинарство, што би се рекле, али не ова новинарство кај конвенционалните медиуми. Има сега пред 2 недели колумна за тоа. Значи, конвенционалното новинарство, вестници, телевизија, радија, остана да биде во голем дел горе-долу професионално. Ние имаме проблем со нерегулирањето на сферата на порталите, потоа третманот на пишувањата на социјалните мрежи, како го третираме тоа што е пишувано. Вие на социјалните мрежи имате... Интернетот направи малку збрка, нели, социјалните мрежи? Особено социјалните мрежи, да. Порталите додека беа без социјалните мрежи, порано, значи до пред 10 години портал, знаете, кој ќе укуцате www.capital.mk. И тоа знаеш што читаш. А сега имате социјални мрежи каде што ви се појавуваат имиња и презимиња кои прават такви тешки анализи. Искористам вашето присуство сега за криптовалутите, да копаме, што да правиме, да трошиме струја, што вредност имаат тие, ќе поклопат ли конвертибилните или воопшто валутите, на тоа се оди, тоа е тема каде која луѓето да инвестираат, може ли совет да им даеш како бизнес? Не би се осудил совет да давам, заради тоа што сметам дека не сум кредибилен до крај со тоа, меѓутоа... Љупчо Зиков има ли нешто, некоја вредност во некакви криптовалути? Да, имам во Етериум, имам во биткоин. Добро, тоа е пораката. Да, каде е натаму? Значи таму тоа е блокчейн технологии, тоа го знаат голем дел од публиката што ќе не гледа. Работата е дека можете на два начини тоа да го ефектуирате. Едното е да тргувате со валутите, другото е да копате валути, условно речено, каде што ќе трошите струја, тоа се инвестиции, тоа е помеѓу... Добро, па и за златото се копало, нели? Да, па тоа е модерното злато е тоа. Во суштина, ама треба да го пронајдете и треба да чекате вредноста во тој дел. Ја мислам дека иднината е во блокчейн технологиите. Значи, не се само криптовалутите тука. Во блокчейн технологии има и други производи. Сега да не ја оптеретуваме публиката, има многу други производи кои, например, кои се поврзани со проекти. Тоа некој што повеќе се разбира во тоа, ќе бидам задоволство да слушам некој новинар кој ќе ве прашува на таа тема. Али иднината е во тоа, правецот е во тоа, луѓето треба да се информираат многу повеќе на таа тема и да... Малку повеќе сказивме од времето, ќе ме караат и мене. Каде натаму, Љупчо Зиков? Ќе развивате бизниси, ќе го развивате новинарството, бизнисот медиумски, берзата, можеби играње таму, нели се е тоа забава и профит. Каде се гледате за во наредниот период? Во време на корона... Ќе основате телевизија, можеби? Во време на корона, во 21 година, Тивко одбележав 30 години од моето новинарско работење и така беше. Тивко дури ни колумна не напишав за тоа. Јас во македонското општество награди за таа работа неам добиено, меѓутоа јас сум многу заљубен во работата што ја работам. И тоа ме одржало цело време и 23 години е капитал на сцената. Многу луѓе му прорекнуваа дека ќе пропадне, дека не беше новинарството, ќе го немаше ни капитал. Значи, веројатно ќе го немаше и капитал за тоа. Така да планирам да останам таму во таа сфера. Јас привремено сега периодично работа ми е една друга работа која луѓето малку ја знаат, малку не ја знаат. Таму финансиски директор во Мепсо сум на оделот на струјата. Има ли пари Мепсо? Кога сте веќе кај Мепсо? Стандардни приходи што ги остварува, така да тешки се времењата по тој основ, меѓутоа тоа е нешто што го направив по покана на Зоран Заев и на Кочо Ангјушев во тоа време, значи да дојдам таму да се ангажирам. Кашањето е фасадата ќе се направи или конечно или ќе го наградува Скопје уште? Па ние сме рационални, ние сме рационални. Си ја спомнавте компанијата. Ако ме прашаш што требаше да има таму, требаше да биде старата фасада. Таа беше моќна. Што правиме сега? Силна, модерна. Сега фасадата е таква каква што е, меѓутоа не можеме да трошиме пари многу за да менуваме, заради тоа што реконструкцијата е трошок. Така. Дистрикт, Цивил пред студио, Љупчо Зиков, ви благодарам. Благодарам и на вас, Зоран.